МФР има значајна кредитна линија со која што многу помага. Таа кредитна линија ја обезбеди владата. До сега 350 милиони евра. Владата обезбеди средства главно од Европската инвестициона банка, со кои што се овозможи субвенционирана камата со голем рок на отплата од 8 или повеќе години. Како што знаете, таа камата ја субвенционира владата и не се дозволува да биде повисока од 5,5%. Сега, овие денови се пушта новата транша од 6 милиони и 800 илјади евра, кои што ќе отворат околу 100 нови работни места и ќе значи реализација на 61 проект. Значи, 61 проект, 97, значи околу 100 работни места и износ од 6 милиони и 800 илјади евра. Инаку, како што кажав, досега 350 милиони евра се пуштени, а до крајот на годината треба да се инвестираат уште 30 милиони евра. Така што тоа е одлична шанса за компаниите, за домашните компании. Ова е пред се, овие мерки, овие кредитни линии, овие поволности, овие субвенционирани камати од страна на државата се наменети за домашните фирми и за домашната економија со цел директна помош на домашната економија и на домашните фирми. Често пати не критикува дека повеќе сме обрнувале внимание на странските, помалку на домашните. Не е точно, тоа можеме аргументирано да го докажеме, дека многу повеќе помагаме на домашните. Дали е тоа преку субвенционирани кредити, дали е тоа преку други мерки што ги правиме. И конечно, сите мерки што се прават и што се од бенефит за странските се и за домашните. Овие 350 милиони евра се искористија од домашните фирми, субвенционираните камати ги плати буџетот, државата, а тие отворија досега околу 6200 работни места. Значи, само од овие средства се отворени 6200 работни места. Така што станува збор за директна, значајна помош за домашниот сектор преку државата, односно во случајов преку Македонската банка за развој. Многу е важно да го потенцирам уште еднаш ова. 30 милиони евра треба да се искористат до крајот на годината, така што тоа се роковите што и банките однадвор ги имаат дадено на Македонската банка за развој. Така што ова е еден апел до компаниите што имаат проекти и што имаат план да брзо аплицираат преку комерцијалните банки за средствата што ги доделува Македонската банка за развој, за да се искористат парите до крајот на оваа година.